Da li imam pravo na garantirana minimalna pomoć? Pravo na garantirana minimalna pomoć ima domaćinstvo koje ne posjeduva imot i imotni prava od koji može da se izdržava i čija vkupna prosječna visina na prihodite na site članovi po site osnovi vo posljednite 3 mjeseci je poniska od visinata na utvrdenata garantirana minimalna pomoć. Kada možem da pobaram koristenje na pravota na garantirana minimalna pomoć? За користење на ова право, треба да се обратиш во подрачниот центар за социјални работи во местото каде што живееш и да приложиш важечка лична карта. Дали службени лица ќе извршат увид во мојот дом? Да. Состојбата во која живее твоето домакинство и дали постои социјален ризик, треба да ја утврди овластен работник од центрите за социјална работа. Кои се моите обврски за да го задржам правото на гарантирана минимална помош? Имаш обврска да ги пријавиш сите промени во бројната и имотната состојба на домакинството во рокот 15 дена од настанување на промената, како што се раѓање дете, преселба, издржување затворска казна, смртен случај. Немаш обврска да пријавиш промена во материјалната состојба, бидејќи Центарот за социјална работа ја проверува по службена должност. Доколку си невработен, треба редовно да се пријавуваш во надлежниот центар за вработување. Кои се последиците доколку одбијам понудено вработување? Доколку неоправдано се одбие работното ангажирање, следи исклучување од користење на правото на гарантирана минимална помош во наредните 12 месеци. Дали, како корисник на гарантирана минимална помош, имам и други права? Да. Домакинството има можност да оствари паричен додаток за покривање на дел од трошоците за потрошувачка на енергенци во домакинството за месеците од октомври до март 1000 денари месечно. Домакинство со деца кое користи гарантирана минимална помош остварува и права за заштита на децата, односно може да се пријави за искористување детски образовен додаток. Доколку моето домакинство користи гарантирана минимална помош, дали тоа е пречка за остварување на правото на социјална сигурност на постарите членови? Не. Доколку домакинството е повеќе члено и има старо лице лица, а останатите се помлади, тие ќе продолжат да го користат правото на гарантирана минимална помош, а старото лице ќе го користи правото на социјална сигурност за стари лица.